на 30 септември, пред три години, на денот на референдумот, на патот кон добрата иднина, 610.000 граѓани, незапаметена бројка на излезени граѓани, на некое изборно изјаснување досега, достоинствено излегува на гласање и заокружија за, за договорот за Преспа, за НАТО, за Европската Унија. На 30 септември денес, три години потоа, Република Северна Македонија, целиот наш народ, македонците, албанците, турците, србите, власите, ромите, бошњаците, сите други, сите граѓани заедно, секој од нас, секој од вас, сите имаме голем заеднички успех. После 20 години имаме успешен попис. Вечерва во 20 часот заврши пописот. Попишани се преку 99% од граѓаните. Попишани се околу 1.860.000 граѓани, околу 570.000 домакинства и околу 840.000 стамбени единици. Нека ни е честито и покажавме кој има капацитет, а кој нема капацитет.